Немало потреба за никакви мерки за обезбедување присуство за внукот на Али Ахмети, иако кај него била пронајдена марихуана, но и дигитална вага со траги од кокаин. Кај лицето биле пронајдени околу 10 грама марихуана, четири куршуми од различен калибар и дигитална вага со траги од дрога. Основното јавно обвинителство Кичево постапува по пријавата и ги испитува наводите. Во конкретниот случај, надлежниот јавен обвинител оцени дека во овој момент не се исполнети законските основи за да побара мерки за обезбедување. Обвинителството го гони Муса Ахмети за две кривични дела, едното според член 215 од Кривичниот законик, за кое е предвидена максимална казна затвор до 10 години. Тој што неовластено произведува, преработува, продава или нуди на продажба или заради продажба купува, држи или пренесува, или посредува во продажба или купување, или на друг начин неовластено пушта во промет наркотични дроги, психотропни субстанции, прекурсори, ќе се казни со затвор од 3 до 10 години. Се гони и за член 396 од Кривичниот законик, за кој исто така е предвидена казна затвор до 10 години. Тој што ќе изврши фалсификување на ознаки на огнено оружје со бришење, уништување или менување на ознаките на огнено оружје и деловите на огнено оружје или не изврши жигосување и означување на огненото оружје, деловите, компонентите на огненото оружје и муницијата, ќе се казни со затвор од 1 до 10 години. Од обвинителството за Алфа велат дека Муса Ахмети бил приведен на 20 декември 2022 година во Кичево поради кривично-правниот настан кој му се става на товар, откако на 29 октомври бил извршен претрес во неговиот дом.